Информативен материјал за опасноста од користење на пиротехнички средства денес беше поделен од страна на секторот за внатрешни работи Штип меѓу основците и средношколците во Штип. Активноста на полицијата е од превентивно значење, која има за цел да ја разбуди свеста кај децата за штетноста од користење пиротехнички средства. Ваквата спроведена активност е со цел да се запознаат учениците и децата за штетноста од користење пиротехнички средства, како и последиците кои ги предизвикува користењето на истите. Воедно се подсетуваат граѓаните дека користењето и прометот на пиротехнички средства е забрането и представува прекршок и дело казниво со закон, а глобите се движат од 200 до 500 евра. Секторот за внатрешни работи Штип во пресред на празниците ги подсетува граѓаните дека неовластената употреба на пиротехнички средства е казнива согласно член 31 од Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, со која е предвидена глоба во износ од 200 до 500 евра во денарска противредност и согласно член 396 став 1 и 2 од Кривичниот законник. Секторот за внатрешни работи Штип упатува апел до сите граѓани, а посебно до учениците од основните и средни училишта, да не употребуваат и да бидат подалеку од ваквите опасни играчки кои може да предизвикаат сериозни последици по нивното здравје. Учениците велат дека нивото на свесност за штетноста од пиротехнички средства е високо. Тие се свесни дека користењето на пиротехнички материјали е опасно по здравјето, како на луѓето, така и на животните. И затоа, како што велат, не користат вакви материјали. Да не користат. Да не користат, само дома да се седат. А препорачувам на другарите да не користат петарди, оти со опасни и може да и пукнат у раката, например, и да ја изгорат раката. Смисъл. Може пръстите. Од секторот за внатрешни работи Штип информираат дека во наредниот период ќе следат засилени контролни активности за сузбивање на продажбата на пиротехнички средства, дополнително апелираат до граѓаните да ги пријават сите сознанија до кои ќе дојдат доколку забележат случај на продажба или користење пиротехнички средства.